Воведување на училишни униформи за учениците од одделенска настава е една од најдолго бараните инвестиции што општина Штип ги реализираше во изминатите години, тврди Иван Јорданов. Со оваа мерка се намалил финансискиот товар врз родителите и се создале подобри услови за учениците да се посветат на образованието. Јорданов е дециден дека општината континуирано работи на подобрување на условите за учење во училиштата преку различни проекти и вложувања. Во изминатите години општина Штип направи решителни и конкретни чекори за подобрување на условите за учење во нашите училишта. Би сакал да ја споменам инвестицијата која долго време беше барана од родителите и учениците, поврзана со набавката на униформи за одделенска настава. Со оваа инвестиција ги ослободивме учениците и родителите од финансиски оптоварување, со цел да им овозможиме да се фокусираат на она што е најважно, учењето. Според Јорданов, поддршката на образованието се огледа и во препознавањето на трудот и успехот на најдобрите ученици. Затоа, од 2023 година е воведена финансиска поддршка за учениците кои го добиваат признанието првенец на генерацијата. Поддршката на образованието значи и препознавање на оние кои се издвојуваат со својата посветеност, успех и резултати. Затоа од 2023 година воведовме финансиска поддршка за најдобрите ученици, оние кои го носат првенството на генерација. Оваа мерка, според него, претставува дополнителен мотив за учениците да вложуваат повеќе труд и знаење во текот на своето школување. Тој нагласи дека општината ќе продолжи со вакви политики насочена кон унапредување на образованието и поттикнување на младите таленти.